Здраво, дечки, како сте? Јас сум Стефан и добре дојдовте назад во Квизес серијата, каде што погодувам различни квизови. Во денешната епизода ќе пробам да го погодам квизов од Евровизија 2018 година. Не се сеќавам многу што се случуваше во 2018-та, мислам дека Израел победи, толку само памтам. Ајде да видиме колку памтам Евровизија 2018. Идеме тука. Старт квиз. Кој беше слоганот на Евровизија 2018? Нешто singing All Aboard, мислам беше. Која претставуваше Австралија? Да, ми им беше 2016, тоа не можам да заборавам. Песната прејака беше. Тереса Спрингер, не знам која е таа. Джеймс Хенсон, и тој не го знам кој е. Джесика Маубој, мислам 2017 беше, но ај, ќе одам со Джесика Маубој. Колку држави? Мислам дека највеќе беа, 43. Кој е ова? Овој мислам од Австрија беше, Цезар Самсон. Колку луѓе беа во групата што го претставуваше Обединетото кралство? Три, четири, пет, шест. И Обединетото кралство не беше претставувано од група. Мислам дека беше на таа микрофонот што го зема. Мислам дека не беше група. Колку водители беа? Три жени? Нема три жени. Четири жени? Не знам. Како се викаше арената? Altice Arena. Која претставуваше Финска? Ова е Финска, ама 2013, ова е Данска. Ова Романија, мислам, е. Е, па, ова, не знам. Со Monsters нам се викаше песната. Па изгледа е таа. Околу нив имаше еден претходен победник. Нај-recent, што мислам победник што беше пак во Евровизија, беше Александар Ривак од Норвешка. Кој може да гласа во големото финале? Сите што учествувале во Евровизија. Од каде? Каде живее и кого претставуваше? Од Албанија, живее во Грција и претставуваше Кипар. Евровизија 2018 се одржуваше во Португалија. Колку пати Португалија има победено? Португалија еднаш само, и тоа во 2017 што победи. Која е ова? Е Нета, победникот. Која песна не е од Евровизија 2018? Satellite, тоа е 2010, Lie to Me, мислам дека е од... Овие се 2018, само Satellite не е. Кој беше во The Voice на Русија, победи X Factor Украина и е жири, изгледа, во Ерменија. Кој претставуваше Ерменија, изгледа, тоа е. Која реченица за Евровизија 2018 не е точна? Максимум поени што може да се добие од една држава е 24, да, 12 од televoting и 12 од jury vote. Русија учествуваше. Шведска беше претставувана од Карола Ингросо. Мислам Бенџамин Ингросо беше, ама не сум сигурен. Песната на Естонија во Италија, да, Ла Форца. Е па, Шведска не беше претставувана од Карола Ингросо. Кои се овие? Овие се Биби, не. Македонската група IQ не се. The Host, не, па сега кажав дека се четири жени. Никој од понудените. Уейлен ја претставуваше Холандија на Евровизија во 2018, исто така претставуваше Холандија и во, мислам дека во Копенхаген беше, ама не сум сигурен. Сите ги погодив, уште памтам добре. Кој беше слоганот? All Aboard, кој претставуваше Джесика Маубој, 43, Цезар Самсон. Обединетото кралство не било претставувано од група. Четири жени биле водителките. Altice Arena, Сара Алто. Да. Норвешка. Сите може да гласат што учествувале. Од Албанија, живее во Грција, претставуваше Кипар. Елени Ферейра. Еднаш само има победено Португалија, Ваенета, Satellite не е точно. О, не знам како се викаше. Шведска, Бенџамин Ингросо. Овие се тројцата водители што воде Евровизија 2017 во Украина и Копенхаген. Па, тоа е тоа за ово видео, се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавајте да оставите лајк, да го шернете со вашите пријатели и се гледаме во наредното видео. Чао!